Точно половина година трае епидемијата на мали сипаници во државата. Почетокот на болеста се појави во градинка во населбата Радишани, пошто беше прогласена епидемија на локално ниво. Откако морбилите почнаа да се шират и во останатите градови, надлежните институции прогласија епидемија на мали сипаници на територијата на цела држава. Со низа мерки и кампањи за имунизација, последните бројки говорат дека се повеќе имаме вакцинирани деца. Од Комитетот за имунизација велат дека заклучно со претходниот месец опфатот на вакцинацијата со МРП вакцината е над 95%, колку што е потребно за да се има колективен имунитет. Но што доколку поради здравствени причини детето не може да прими МРП вакцина? Директорката на Државниот здравствен и санитарен инспекторат Ирина Сотирова-Бухова вели дека има посебна комисија која одлучува дали оваа вакцина може или не може да биде примена. Постојат такви случаи каде имаме трајна контраиндикација за вакцинација. Потврда за таква трајна контраиндикација се добива во Министерство за здравство, каде што има формирана комисија од експерти стручњаци кои ќе ги разгледат дијагнозите или состојбата на секој детенце поединечно и издаваат такви потврди. Во таа комисија членуваат експерти, педиатри, кои се соодветни и како да кажат дека постои трајна контраиндикација за одреденото дете. Со таа потврда, тоа детенце ќе биде и прифатено во градинка, исто и во школа. Од почетокот на епидемијата во Скопје се вакцинирани 15.749 деца, додека во останатиот дел од државата се вакцинирани 15.642 деца на возраст до 14 години, кои подлежат на вакцинација. Вкупниот број на вакцинирани лица на возраст до 14 години со МРП вакцина од почетокот на епидемијата во целата република изнесува 31.391 лица. Малите сипаници се една од најконтагизните болести во светот, со потенцијал да бидат проследени со екстремно тешка клиничка слика. Согласно последните достапни проценки за 2017 година, малите сепаници предизвикале околу 110.000 смртни случаи.